Во силна конкуренција од 16 детски песнички изведени на Фестивалот за детска песна „Музички бранови”, победи 13-годишната Тамара Вујачиќ од Подгорец, Црна Гора, со песната „Капутиќ”. Петчленото жири во состав Јованка Милоевиќ, Милица Паулус, Дејан Стојанов, Душан Стојанов и Гоце Данилов беше едногласно и без многу размислување заслужено првата награда за најдобра изведба ја додели на Тамара Вујачиќ. Со одлуката на жирито се согласи и публиката, која беше воодушевена од нејзиниот настап, потврдувајќи го тоа со силниот аплауз наменет за неа. По објавата на победничката, Вујачиќ не можеше да ја сокрие возбудата на сцената. Velika mi je čast što sam učestvovala na ovom festivalu. Чест ми е што учествував во овој фестивал. Сакам да се заблагодарам на организаторот Лазар Богатиновски што ме покани. Имам учествувано на Пинк ѕвездички и тоа е големо искуство за мене. Песната со која што победив ми одговара, оти станува збор за балада. To je u stvari ono što mi odgovara. Музиката на победничката песна „Капутиќ” е на композиторот Ана Клепиќ, аранжман Слободан Марковиќ и текст Драган Радуловиќ. Фестивалот од ланската година доби меѓународен карактер со настапот на деца од Србија, Босна и Црна Гора. Наградата за најдобра музика отиде во рацете на Александар Трајанов за песната „Љубов за светот” во изведба на Јана Илиевска. Награда за најдобар текст доби Невенка Данилова со песната „Сакам журки” во изведба на Ива Петрова. Награда за најдобар аранжман му беше доделена на Ладо Леш за песната „Сан” во изведба на Анастасија Танасиќ. Награда за најдобар сценски настап отиде во рацете на Релја Четковиќ за песната „Кад љубав грие”. На фестивалот беа изведени 16 нови композиции и неколку ревијални песни со изведувачи од Тетово, како и од гостите од Црна Гора и Босна. Гледајќи од досегашното искуство, како и ланските песни, така и годинешниве, ќе станат поблиски на јавноста со тоа што ќе се пуштаат по радио и телевизиските канали во регионот и ќе останат слушани меѓу помладите генерации.